Денешниот пазарен ден не ги олабави цените на Штипскиот пазар. Напротив, пазарџиите притиснаа уште повеќе. Се е поскапено и воа е ненормална работа. Се е покачено, брат. Покачување има. Во наше личи. Поскапено и тоа доста. Дали ова покачување во очи на празникот беше очекувано? Поочекуваше. Значи, така дават, кога приде празнико, накачат цените и кој ќе јаде, ќе јаде, кој не. Очекувано или не, образложението за повисоките цени е следно. Има голема потрошувачка сега, знаеш, и рипа цените. А плюс тоа времето не дозволува. Времето е катастрофа. Значи, ништо не може да се поседе, ни да се набере. Колку ова образложение и да е точно, незадоволството на купувачите ќе заврши бргу, зашто овој празник е поважен од парите. Мора да земе, христијани сме, твај празник го чекаме цела година. Мора да се јаде, не, мора да купуваме, што да правим. За споредба, цените на основните зеленчуци минатиот и овој пазарен ден изгледаат вака. Зелка 35 со 60 денари, домати од 80 над 120, крставиците 80 со 90, марулата 20 и 30 до 40 сега. Лукот и кромидот останаа со иста цена од 10 денари, бананите од 60 сега се 70, исто колку и кивите, а лимонот минатиот петок бил 60 денари, а овој е 80. Сепак, повисоките цени на овие артикли не се специјално само за Штип. И овој пат, продавачите како да беа договорени, па истото се случуваше и во Кочани, Виница, Делчево и другите места во регионот.